Шеќер, неравно столици. Ова е местото каде што Кевин Дејли, помошен генерален директор на Меморијалниот колосеум во Лос Анџелес, се наоѓа сега. Колосеумот започна да промовира апликација наречена What Three Words, за да им помогне на посетителите да се најдат едни со други. Создадена во 2013 година од британска фирма, оваа апликација им овозможува на корисниците да ја споделат својата прецизна GPS локација во три збора. If you're out in our concourse or at a concession stand, Ако сте излезени на терен, сакате да се сретнете надвор од Колосеумот, можете да го искористите тоа, а тоа е навистина лесен начин да го копирате, залепите и испратите. Па дури и да му кажете на некого на телефон со оваа апликација. What Three Words ја дели површината на планетата на 57 трилиони квадрати од 3 квадратни метри. Алгоритмот на секој му доделува единствена комбинација од три збора на 50 јазици. Тоа е како кратенка од GPS координатите. Многу производители на автомобили ја инсталираат апликацијата во нивните најнови модели. Агенциите за јавна безбедност и порачуваат на јавноста да ја користат за итни случаи. Иако апликацијата е бесплатна, некои луѓе изразуваат загриженост дека профитната приватна компанија брзо напредува до клучната јавна услуга. The problem with What Three Words is making Проблемот со апликацијата е што таа прави грешки. Не е јасно што всушност се случува. Ако буквално ја додадете буквата Ц на крајот од еден од зборовите, може да завршите на 20 метри оддалеченост или може да завршите на другата страна на светот. Компанијата вели дека работи на минимизирање на шансите за грешки пред да биде направена како комерцијален затворен систем со кој би се наплаќале услугите за компаниите, но и да има ресурси потребни за функционирање на услугата. Иако What Three Words е сѐ уште далеку од целосно усвојување, еден ден може да стане дел од секојдневниот живот за лоцирање на луѓето.